Псалм 107 според православниот превод, а Псалм 108 според останатите преводи. Подготвено е срцето мое, Боже, подготвено е срцето мое, ќе пеам и ќе воспевам. Разбуди се, душо моја, разбудете се, харфо и лиро, ќе ја разбудам зората. Ќе те славам, Господи, меѓу народите, ќе те воспеам меѓу племињата. Зашто повисока од небото е Твојата милост и до облаците достига Твојата верност. Издигни се над небесата, Боже, и славата Твоја нека биде по целата земја. За да се избават Твоите возљубени, спаси ме со Твојата десница и услиши ме. Бог рече во своето светилиште: „Ќе се вознесам и ќе го разделам Сихем и ќе измерам долината Сукот. Мој е Галат, мој е Манасија, Ефрем е шлем на главата моја, Јуда е мој скиптар. Моав ми е леген за миење, врз Едом ќе фрлам обувката своја, над филистејците ќе славам победа. Кој ќе ме доведе до укрепениот град? Кој ќе ме доведе до Едом? Зар не Ти, Боже? Кој не отфрли, не излегуваш, Боже, со нашите војски. Дај ни помош против непријателите, зашто човечката заштита е суетна. Во Бога ќе имаме сила, Тој ќе ги прегази непријателите наши.“